Благодарам. Ќе искористам приликата на реплика на колегата да го кажам ставот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ дека ќе гласаме против разрешувањето на колешката од Комисијата за прашањата за изборите и именувањата од една принципиелна причина. Имено, со заминувањето на Алијанса во владеачката структура, односно владеачката коалиција, беше потребно да се направат одредени преструктуирања во самите комисии. И една од тие комисии, за која што спомна претходно и министерот Лога за време на неговата елаборација на Законот за амнестија, е постојаната анкетна комисија за заштита на човековите права и слободи, комисија која што согласно устав и согласно деловник, согласно распределба, ја води опозиција. Ние таа промена во овие година и кусур не ги направивме, не само со таа комисија, односно анкетна комисија, која што треба да ја води член од опозицијата, и истото се случува и со Комисијата за труд и социјална работа, нешто што од пракса во ова собрание во изминатиот период било комисија која што ја воделе пратеници од опозицијата. На наше инсистирање и разговори да се направи тоа, досега не е направено. Не навлегувам зошто и како, меѓутоа морам да кажам дека оваа измена на колешката која што има различни ставови од владеачката ДУИ и Социјалдемократски сојуз сега, се прави експресна замена на истата оваа комисија и овој член од таа комисија. Затоа ја би замолил до владеачкото мнозинство, како што се експедитивни за оваа промена, да седнеме и да го направиме, иако останува уште мал дел од мандатот, да ја направиме онаа промена која што треба да се направи, за да немаме злоупотреба на анкетната комисија и другите комисии кои што по она што го имаме договорено и начинот на функционирање на собранието треба да го води опозицијата. Благодарам. Повеќе.